Последниот период македонско-бугарските односи се влошуваат. Тоа е оценката на шефот на државата дадена 2 дена по одбележувањето на 151-та годишнина од раѓањето на Гоце Делчев, настан околу кој се крена многу врева во соседна Софија. Пендаровски, кој денеска беше домаќин на унгарската председателка, е задоволен од тоа како помина чествувањето и како надлежните служби се справиле со ситуацијата. За жал, роденденот на Гоце Делчев беше искористен од другата страна за кревање на тензиите, по мене сосема непотребно. Меѓутоа, мислам дека е неподелена оценката, 4 февруари од наша страна, како држава, сосема до крај 100% го положивме испитот и покажавме како една сериозна европска држава треба да се однесува со почитување на правата на луѓето, да одадат почит на големиот македонски револуционер и при тоа да се изолираат сите оние кои доаѓаат со лоша намера, односно доаѓаат со намера да провоцираат и да предизвикуваат немири. Ситуацијата на границата е кристално јасна. Сите оние кои сака да влезат во Република Северна Македонија го направија тоа. Сите оние кои влегува од Бугарија во Северна Македонија и сакаат да отидат на гробот на Гоце Делчев, тоа им беше овозможено. Оние кои се обидоа да ја нападнат полицијата, се разбира, заработија прекршечни пријави и депортација од нашата земја. Унгарија стои зад македонските евроинтеграции, уверува председателката Новак, според која нови одложувања во процесот може да наштетат на кредибилитетот на Унијата, но и на стабилноста на регионот и на Европа, која се соочува со војна на своите источни граници. Сметаме дека е баш неправедно што Северна Македонија мора да трпи одлагање и свесни сме дека доколку овој процес не може да продолжи онака како што треба, ќе се јави песимизам во однос на зачленувањето. Зачленувањето на Северна Македонија во ЕУ го сметаме за важна и клучна улога во стабилноста на Западен Балкан и стабилноста на цела Европа. Ако во регионот нема стабилност, тогаш во цела Европа не може да сметаме на стабилност. Унгарската председателка, чија земја во ЕУ се перцепира како инетлива во однос на заедничките европски санкции кон Русија и на моменти промосковски настроена, во Скопје излезе со јасна позиција кон војната во Украина. Ние осудуваме руската агресија врз Украина и стоиме на позицијата на неповредливост на суверенитетот на Украина. Војната донесе многу проблеми и затоа би сакале што побрзо да почне процес на склучување мир, прекин на огнот и преку тоа долгорочно да се создадат услови за безбедност на Европа. За азилот што Будимпешта му го одобри на екс-премиерот бегалец Никола Груевски, Новак внимателно одговори дека тоа е прашање кое е во надлежност на унгарското правосудство. На влегување во кабинетот на Пендаровски на Новаки беше покажан шар планинец, потек што дел од медиумите го протолкуваа како подарок за неа од македонскиот председател. Ова беше само да ја покажеме една домашна, еден домашен вид на куче, раса која е специфична за ова поднебје. Значи, на кратко кажано, со Европската Унија можеме да водиме преговори да го дадеме роки не. За Гласот на Америка од Скопје, Владимир Мирчевски.